Охридската болница, која опслужува пациенти од целиот југозападен регион, се соочува со недостиг на медицински кадар, проблем што трае со години. Недостигаат околу 80 медицински работници од различни сектори, но засега состојбата добро се менаџира. На одделението на урологија моментално има само еден доктор специјалист кој што е носител на дејноста. Меѓутоа се ангажирани уште двајца, ево, во преговори сме и за трет специјалист. Тие доаѓаат од клиничка болница од Скопје, како и од градска болница од Скопје, со кој што се некако покрива дефицитот колку што може. Меѓутоа, тричасовна работа не може со еден специјалист само вработен. Кој е пред пензија исто така? Кој што исто така пред пензија. Во одделението за физикална медицина исто така има еден доктор специјалист, докторката исто во подмината возраст која што е пред пензионирање. Имаме една колешка која што е на специјализација за физикална медицина и очекуваме таа исто така да се врати за година и пол, две. А во однос на инфективното одделение, ево, можам и оваа прилика да искористам да кажам дека и тие ќе почнат со дежурства од 1 ноември. Ќе видиме како ќе оди. Тие се три докторки специјалисти, има доктори на специјализација двајца, така да дефицитот се покрива генерално со ангажирање на стручен кадар од другите болници. Во меѓувреме, во болницата веќе се спроведуваат и дел од најавените промени, реновирање на одделенија, нова опрема и план за зголемување на бројот на вработени. Охридските медицинари порачуваат дека предизвиците се големи, но со заеднички напори здравството може да се обнови и зајакне. 90% од одделенијата се задоволени, имаме нова апаратура на одделението за патологија, значи целосно нова лабораторија патолошка, имаме нови ултразвучни апарати на одделенијата за радиологија и за гинекологија, имаме набавено нови монитори, ларингоскопи, перфузори, инфузиомати и во исчекување сме да пристигне и новиот гастроскоп на одделението за интерни заболувања. Така што мојот план за наредната година е пред се да се направат проекти за реновирање и санација на одделенијата, односно на целата болница. Бројот на пациенти во Охридската болница од година во година е сѐ поголем. Оваа установа пружа здравствена заштита на околу 60.000 жители од општините Охрид и Дебрца, како и на туристите во летниот период. Покрај тоа, болницата прима пациенти и од соседните региони на Албанија, особено од Корча и Поградец, што ја прави клучна здравствена установа за целиот југозападен регион.